За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите сладок кромит од рерна. За подготовка на ова јадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. 1 кг кромит, половина килограм мелено месо, 2 моркова, 100 грама доматно пире, 100 грама кашкавал, 1 домат, 50 мл вински оцет, 2 лажици мешан зачин, 3 чешиња лук, 2 кафени лажици шеќер, 3 до 4 ловорови листови, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 50 минути. Главиците кромит ги сечкаме на резанки. Морковите ги сечкаме на коцки. И доматот го сечкаме на коцки. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. На загреано масло во тава на оган ги пржиме резанките кромит. Во друга тава со загреано масло на оган ги пржиме парчињата морков. Откако морковите ќе омекнат, го додаваме и сечканиот лук. Промешуваме. Го додаваме меленото месо. Откако месото ќе се запржи во тавата, ги додаваме парчињата домат. Промешуваме. Откако кромидот ќе омекне, во тавата додаваме 1 кафена лажица шеќер. Го додаваме и оцетот. Додаваме мешан зачин. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Преостанатиот шеќер го додаваме во тавата со месото. Додаваме мешан зачин. Потоа ги додаваме ловоровите листови. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме доматното пире. Промешуваме. Двете тави ги тргаме од оган. Огнеотпорниот сад го попрескуваме со масло. Во садот го ставаме испрженото мелено месо. Врз месото го нанесуваме испржениот кромит. На ситната страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. Садот го ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Го вадиме садот од рерна. Од сладкиот кромит од рерна ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со ситно сечкан француски макдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темнорубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени.